Ова година аранжманот на учениците и трудот што го вложи е голем. Сега времето малку не послужи, меѓутоа се надевам дека програмата ќе тече во најголем ред. Учениците се потрудија да го покажат своето знаење. Значи, покрај тоа што се занимаваат со својата струка, каде што вложуваат голем напор и труд, тие уште се занимаваат и со други воншколски активности, како што се пеење, драма, презентации, нивни лични творби, каде што овој ден денеска сакаме, значи, за учениците од здравствена струка, тие да го презентираат сето своје знаење. Како што и сами рековте, во соработка со Младинскиот совет на Општина Струмица, значи е организирано покрај приредба, која што ќе трае некаде околу 45 минути, во фоето на Домот на култура Антон Панов Струмица, е направено исто така една изложба од изработените трудови, каде што имаме изработено креми, масти, тинктури, лосиони, да ги презентираме, нели, да видат всушност и родителите, па и граѓаните на Општина Струмица, со што се занимаваат учениците од Димитар Влахов. Значи, презентација на фармацевската струка, на здравствена струка поточно, каде што имаме фармацевско-лабораториски техничар, медицински сестри и физиотерапевски техничари. Значи, сите тие денеска ќе ги презентираат своите знаења со медицинските сестри со мерење на крвен притисок и шекер во крвта. Физиотерапевтите ќе покажат вештини во масирањето, како масажа на врат, на глава и на раци, а фармацевско-лабораториските техничари ќе се презентираат со изработените, значи, креми, помади, лосиони, тинктури и се разбира нешто што е денеска најмногу актуелно, со моќта на лековитата билка.